Доделениот апарат, лапароскоп, од страна на Министерството за здравство за Клиничка болница Штип успешно е пуштен во употреба. Апаратот има уролошки сет, па затоа истиот ќе се употребува и за други испитувања. Министерот за здравство, Арбен Таравари, истакна дека по денешниот увид, докторите се задоволни од користењето на истиот и дека е посебно заинтересиран за болницата во Штип, за да во иднина биде во соодветни услови за користење на граѓаните. Клиничка болница Штип е од посебно значење за Министерството, па и за владата. Јас како министер втор пат доаѓам во Штип, а заменикот плус уште еднаш беше. Значи, првата посета беше со премиерот. Тогаш кажавме дека многу сме заинтересирани за две болници, посебно за клиничката болница Штип, а и јас се надевам дека идната година ќе почнеме. Денеска со директорот зборевме за тоа што недостасува од кадар, доктори, апаратура. Зградата, за жал, ја кажав, воопшто не е сменета од 2017 година, кога бев прв пат министер. Доделувањето на апаратот од страна на Министерството за Клиничка болница Штип е во износ од 200.000 евра и истиот ќе служи за употреба на граѓаните од истокот. Така да денеска конкретно имаме и нов апарат кој што е доделен од Министерството за здравство во вредност од околу 200.000 евра и тоа се средства на Министерството за здравство, се работи за ендоскоп и лапароскоп, исто така и цистоуретроскоп, кои што се користат и за дигестивна хирургија, односно и торакална хирургија, и за урологија. До сега веќе апаратот е започнат, се користи и докторите се задоволни од користењето на апаратот. Според министерот, Клиничка болница Штип воопшто не е сменета од 2017 година, од кога тој за прв пат седна на фотелјата за министер. Пошто во иднина тоа ќе се промени и новитетите ќе придонесат поголеми можности за граѓаните во истокот. Во моментот болницата има недостаток за апаратура од магнетна резонанца, рентген и гастроскоп и во иднина ќе се решава и за ваквиот проблем.